Моеме Робин, мој примек е Башвај, СЦХ двојниво ЕИГА по немшко. Нисам не словенски примек, не словенско име, а по собствениц си словенски старш од сина. А пак, гледа на тоа си се родил на Шкотска, па си бил, штудираш се тоа Италија, па бил си во Јужни Америки, па бил си некој час во Туини. Би лако рекле за те да си тут мултикулти човек? Но, тури тоа, ја. Ама не само тоа, ама тој тоа рецимо, кога сум бил трок мечкан, сашол во сум во район во Шкотска, сам бил сашол во англиско, во шкотска школа и се сум учил англиско. Никога се дошол па во Рибенце на Долинско, се сум учил словенски. Тоа така травма за мене да учиш словенщина, тоа мај сум се вечено учил од старшо, ама сум бил многу хвалечен, сум бил така добри учителце, поучители да сме помагаја. Тоа го рече, така културни шок пријат из Шкотска, пријат од Рибенце на Долинско. После учи, че ще нарече, там файн забие по рибеншко, батько, по да го къртъшко. Ама мама, си бъл дълг част, че е до травме, що написат списо словенским езиком. Ке стрес. Али по шволски списо словенски язик, тъй много не ги писат, като са могли да такова словни шоли са хвалят, след напишу говоренца. Това е до травма, тъй го знам, нарис травма. Ама професори, па тако се подбуда, едно завзетост, па тако си ми тук помагали да съм лако тук се некако изразил се, па тако, па тук... Ама ги бъдаш, като да по едни стане разумно, как помените от туи свет, къде знаш язик и къде бъде ни помочи.